Во одговорот од кабинетот на градоначалникот на општина Кочани во врска со протестите на опозицијата пред зградата на општината се вели: протестот пред зградата на општината, организиран од страна на опозицијата, е отпор на луѓе кои не работат, па нивниот интерес се само протестите. Истите тие луѓе всушност не можат да осознаат дека во изминатите 4 години во општината се работеше и се постигнуваа резултати за сите граѓани, остварувања кои се очигледни и транспарентно прикажани. Нивната подготвеност да ги минимизираат или да не ги препознаваат постигнатите резултати алудира на борба за власт, чија крајна цел се лични интереси.